Добро вечер, Кавадарци, добро вечер за Слога, добро вечер за Дреново, Ваташа, Киро Крстев, добро вечер Кула и добро вечер за победничка горда честита Македонијо. Добро вечер за победничко Кавадарци. Добро вечер и ви благодарам, добри луѓе. ДПМНЕ. Добро вечер, добри луѓе, и благодарам што еве денеска одвоивте дел од вашето време да бидете овде со нас, да бидете со ВМРО ДПМНЕ, со коалицијата за подобра Македонија и со идниот председател на Република Македонија, професорката Гордана Силјановска-Давкова. Ви благодарам. На прагот сме на уште една голема победа. Победа за Македонија и треба да сте горди затоа што ние бевме тие кои што кога не изе и требаше, се исправивме пред предизвикот како што секога сме го правеле тоа наназад во историјата. Уште од 1893-та. Овие 4 свети букви биле и ќе останат заветот на Македонија. Пред да продолжам, сакам нешто да искоментирам, ќе ми дозволите. Во текот на вчерашниот ден, неколкумина наши браќа поставија 1-2 транспаренти. Беа наменети за кога? Еве, јас ќе се обидам да им одговорам на тие наши браќа. Кога професорката Гордана беше ВМРО и кога професорката Гордана Силјановска-Давкова застана на првата линија на фронтот во одбрана најпрвин на онаа неправедна територијална распределба во 2004-та. А потоа и сега, кога крвареше Македонија, вие, браќа, бевте на Бихачка да добиете инструкции што треба да му направите лошо на ВМРО ДПМНЕ и на Македонија додека она крвареше заедно со нас. Така што нити можете да пишувате, ниту смеете да пишувате дека Гога не била ВМРО. Гога е поголемо ВМРО и Македонија од сите вас заедно. Тоа е неправда. А ние, заедно со професорката Гордана Силјановска, со оваа жена која што беше пред вас, сопруга, мајка, соседка, педагог и пред се пријател и голем македонец, сме овде денеска и бараме да ја вратиме правдата во Македонија. Ајде заедно на 21 април да победи правдата во Македонија. А потоа да ја завериме правдата и на 5 мај. И потоа се разбира, добри луѓе, предвремени парламентарни избори и да им ја покажеме темната страна во историјата на овие квислинзи кои што денеска се власт во Република Македонија. Да им покажеме како се работи за татковината. Што е неправда? Неправда е сето она што денеска и се случува на Македонија. Неправда е и тоа како дојдоа таму каде што дојдоа. Се сеќавам, шетаа по плоштадите, по улиците широм Македонија. Седеа во нивниот штаб таму на Бихачка и пуштаа оние воајерски снимки. Злоупотребуваат човечки судбини. Се сеќавате на онаа за Никола Младенов, за трагично починатиот новинар Никола Младенов. Кога велеше Зоран Заев, злоупотребуваше дека не било сообраќајна несреќа, туку дека некој, за жал, го утепал тој барт на македонското перо новинарско.
За да години потоа, сопругата на Никола Младенов јавно на телевизија каже која е вистинската причина за тој трагично предвреме завршен човечки живот. Тоа била брзината со која што го управувал возилото, односно тоа кое што беше тогаш дел од полициските извештаи. А нормално, деспотот го нема нигде да излезе и да им се извини на граѓаните и на семејството на Никола Младенов затоа што ги злоупотребил. А зошто ги злоупотребил? За пуста власт. Ете, тоа била причината. Се сеќавате и на оној трагично згаснат живот на Мартин Нешковски. Премиер стана ради тој случај. А јас можам денеска да се кладам, да се обложам со вас, дека ниту знае што прави семејството, ниту пак прашал како од први до први врват. Иста е судбината и со Мартин Јанушев. Иста е судбината и со малиот Саздо. Дали знае тие семејство како живеат денеска? Дали знае каков чемер и каква темнина ги обвиткала? Додека убиците слободно шетат на улица. Зошто? Затоа што овој човек е без скрупули, затоа што овој човек е подготвен со човечките судбини да прави компромис. Патриотите, луѓето кои што направија една грешка, добија 2 века затвор. 2 века затвор. Луѓето што си ја сакаат татковината. А оние од ИСИС, кои што се вратија од боиштата во Сирија, добија 3 пати помали казни. 3 пати помали казни. Мојот помал син има 3 години, Антони. Ки има 9, кога ќе се сретне очи во очи со тие терористи од ИСИС, кои што туку отслужиле затворска казна. Тоа ли е правда? Тоа е неправда. Се сеќавате овде, во Кавадарци, велеа дека само што не го решиле проблемот со загарантиран откуп на производите. На гројзето. Па доаѓа, па ветува денар премија, па ветува уште нешто. Па не можело во февруари, во март, па не можело во март, па дојде сега април. И што се случи? Да го видиме тој млад господин, кој што единствена задача му е да го удоволи неговиот шеф, да ни каже на телевизија дека бил во Дубај да се поднови со нови патики. Е, тоа е болната вистина, додека луѓето крварат и мака мачат, како први со први да го скрпат, тие шопингуваат во Дубај или скијаат во Гармиш-Партенкирхен. Или затвараат цели скијачки патеки за да можат господата со моторите да се провозат. Или пак, кога тоа не го прават, управуваат со нивните скапи возила, Мајбах, Бентли, Мерцедес или што уште не. Еј, тоа е неправда. Вчера бе во Ресен. Луѓето солзи ронат, ги сечат со пила стеблата што родим носат. А тој род им е потребен за да ги прехранат своите семејства. Зошто тоа го прават? Затоа што 1 денар е килограм јаболко. 1 денар. Истото беше и во Малешевијата и Пијанец. Истата работа која ги истураа сливите. Исто беше и во Росоман со праските. Исто беше и во Струмичко со патлиџаните и пиперките. И Бостанот, точно. Исто е денеска и во Пелагонија, траорно, необрана е. Исто е и овде во Кавадарци. Исто е и во Неготино. Исто е во Теквешијата. Во Кочани оризот остана на нивите. А ветуваа за гарантиран откуп, стимулација, ветуваа по големи субвенција, што донесоа? Чемер и јад. Е, тоа е неправда. Затоа, добри луѓе, затоа, браќа и сестри, нас ни треба победа на 21. април. Ни треба потврда на таа победа на 5. мај. Затоа ни се потребни овие работи. Ветуваа по големи пензии за пензионерите. Еве, на 1. април стигна пензијата. Не само што нема, него и ги намалија. Ама зошто ги намалија?
за да има повеќе пари да вртат тендерите во 4 очи. Видете и камионите во рек Битола на Вице. Оди, видете ги таму. Тоа е суровата вистина во Република Македонија, за жал. Бев дел од гардискиот батальон, прва гардиска чета во гардата на Република Македонија. И секогаш, кога доаѓаше висок гостин државник, премиер, председател, не постројуваа да го пречекаме. Кога го испраќавме нашиот тогашен председател, исто така не постројува и кога го пречекувавме кога се враќаше. Така беше и по мене, по мојата генерација 2002-2003, така беше и пред мене. Само вчера видовме како новиот пријател на Зоран Заев доаѓа, а ја нема никаде построено македонската гарда. Го нема воениот оркестар да ја интонира македонската химна. И замислете кој оправдување го најдоа, доцнел авионот. Македонската химна вреди колку доцнењето на авионот, луѓе мои. А бараат глас, бараат поддршка од овој народ. Не е ни тоа вистината. Знаете ли што е вистината? Вистината е што Зоран Заев се срами да ја слуша заедно со неговиот нов пријател, бидејќи химната почнува со оние стихови: денес над Македонија се раѓа и македонците се борат за своите правдини. Тоа му е страв да слушне. Затоа што знае дека доаѓа правдата. И знае дека таа правда порано или подоцна ќе го стигне и него, и сите околу него за сиот криминал кој што го сториле од прв до последен. Затоа се плашат. Затоа се срамат. Па побрза оној негов деспотски избран кандидат за председател Стево да каже: ние ќе интонираме химната, ама инструментална верзија. Немало да ја пеат. Па денеска помалку смешно, помалку трагично го гледам во Борис Трајковски спортскиот центар, каде што донесува 300-400 автобуси од цела Македонија, вели: ајде да ја пееме химната. Касно е. Касно е, Стево, доцна е веќе. Доцна е веќе. Кога требаше, тебе те немаше. Доцна е сега. Сега веќе е доцна. Овој народ на 21. април ќе ви покаже што значи најголема коалиција во историјата на политичка Македонија со половина милион гласови. И ќе ве испрати на темната страна на македонската политичка историја. Ќе го растераме тој дамаклов меч кој што надвиснал над нашата татковина. Вели, помалце смешно, не и требало на Македонија мајка, и требало татко. Замислете, педагог, професор универзитетски. Замислете, човек джентламен. А истиот тој украде кампања од две жени. Едната е Тереза Меј, другата е Хилари Клинтон. Стево со иста кампања е трета председателка во кандидатура во светската политика. Зарем тој човек заслужува? Не. Гласот за Стево е глас за Зоран Заев. Тоа ви е иста паричка лице и опачина. Сакаме ли уште во Македонија да трае, кажувам, заборавам, негирам? Ајде сите во еден глас да кажеме: ние сме за честита Македонија. Македонија! Тоа е она што нас ни треба. Македонија! И кога ќе имаат проблем да меѓу себе се убедуваат кој колку е паметен, кој колку е голем, убав и така натаму, некој од публика ќе свикаат, почна од она девојка, млада дама од Куманово, ако се сеќавате, со оние познати три збора: вие, господине Заев. Па потоа продолжи со оној млад господин кој што го спореди со Тито, за да
најголемата трагедија, а во исто време комедија на кој што и Шекспир може да им позавиди, се случи во Прилеп, најголемото човечко маловажување дотерана во Адидас тренерки, вели: сакам татко да ми бидете. Се чудам што ќе се случува. И замислете, тука не престануваат. Овој истиот што сака да биде председател вели: ве молам, немојте да ме фалите повеќе. Зошто? Затоа што ние сме им биле љубоморни. Ама немојте ради нас да престанете, продолжете, фалете го. Да види народот со какви ликови си има работа. Со кои луѓе си има работа. Тоа е, добри луѓе, браќа и сестри, реалноста. Тоа е конкурентот на нашиот блескав кандидат и иден председател на Република Македонија. Ние нема да дозволиме. Ке работиме. Јас ве замолувам од срце сите еден до еден да работиме. Да работиме и да покажеме дека ние сме различни од нив за да победиме. А кога ќе победиме, 3 пати повеќе да работиме, затоа што од пепел ќе треба да си ја креваме државата. Нашата мисла е велика. И мораме да работиме 3 пати повеќе за да можеме од пепел да си ја кренеме татковината, оваа наша мила мајка. Имаме кандидат и иден председател на Република Македонија, кој што представува вистинска инспирација, мотив, со своето CV, со својата биографија, со сето она што го има направено, со сите оние образовани генерации низ клупите на правниот факултет, за целата онаа додадена вредност што професорката Гордана Силјановска има оставена за правниот факултет при Универзитетот Кирил и Методи во Скопје. Истото тоа, мултиплицирано, ќе го прави за сопствената татковина Република Македонија. Тоа е она што е потребно на нашата татковина. Човек, заштитник, пријател на народот. Човек кој што ќе се бори за правдата и правото, а не луѓе кои што заштитуваат неправда. Беше 1 април пред некој ден. Ние мислевме Беше 1 април пред некој ден. Ние мислевме дека април или, но не било. Ни рекоа дека никој од нас не слушнал за Мирчо свињарникот. Никој од нас не слушнал за еврото за Вице. Никој од нас не слушнал за еврото за црквата. Ниту слушнал, ниту видел. Тоа ни рекоа. Дали е тоа вистина? Не, нормално дека не. Ама побрза да го амнестира деспотот. Побрза да ја исполнат неговата нарачка. Зошто? Затоа што знаат дека после 21 април ништо во Македонија нема да е исто. И тие слуги денеска, кои што ги исполнуваат неговите наредби и заповеди, после 21 нема повеќе, бидејќи толку е. Победува ВМРО ДПМН заедно со Гордана Силјановска Давкова. Уште еден доказ дека и они се свесни дека им доаѓа крајот. Но политичката пензија нема да им биде мирна. Има да одговараат за сиот криминал кој што го сторија, за целата плячка која што ја направија во Република Македонија, пред законите од прв до последен. Но за тоа омаловажување и понижување што ни го направија, за сето ова, тоа нема да им го заборавиме. За тоа ќе зборуваме во друга прилика. Затоа, браќа и сестри, кога ќе кажат дека они биле државници и дека губеле од сопствениот рейтинг, затоа што мислеле државнички, лажат. Нити за рейтинг се збори, нити пак за државништво се работи. Едноставно е. Пусти пари се во прашање функции и моќ. Тоа е вистината. Луѓето што се плашат и не ја говорат вистината.
принцот на политичката лага Зоран Заев во Република Македонија. Тоа е вистината. За пусти пари се работи. Кажете им на луѓето. Ниту за државништво, ниту за рейтинг. За пусти пари. Тоа е работата. Тоа е работата. Тоа е вистината. Тешка, болна, печено, таа е вистината. Затоа, ќе поминат години и ќе се сретнеме повторно на овој плоштад, на улиците во Кавадарци низ Македонија. Ќе се погледаме во очи, ќе поразговараме дали тогаш кога можевме, направивме се што можеме. Дали тогаш кога можевме, се што ни беше на располагање искористивме. Затоа што нашата визија, нашиот сон за Македонија е велик. Нашата мисија е велика и колку е таа повелика, добри луѓе, толку нашиот пат ќе е потежок и ќе има многу предизвици и искушенија по него. Но вие, сите еден до еден овде, сте храбри и мотивирани луѓе. И јас сум сигурен дека покрај тоа што сте храбри и мотивирани, сте и одлучни, заедно рамо до рамо, грб до грб да си бидеме потпора еден на друг, ќе го изодиме патот, па колку и да има предизвици и искушенија, и ќе победиме заеднички, и ќе си ја вратиме Македонија таму каде што припаѓа. Кој да не демотивира, кој да не деморализира, да ни вели дека ова е невозможна мисија, тоа нека не мотивира дополнително да се исправиме на нозе и да се бориме. Мора да се бориме. Тие што се борат, победуваат. Не победуваат ниту помоќните, ниту побројните. Победуваат храбрите и мотивираните. Ние сме такви, браќа и сестри. Ние сме такви. Ве повикувам заедно да се бориме. Еден на друг да си бидеме потпора. Да се обединиме. Да се прегрнеме. Да си помогнеме, да и помогнеме, за да можеме да победиме на 21. април и 5. мај. Тоа е она велика наша идеја. Тоа е нашиот сон за Македонија. Ајде да го сонуваме да стане јаве. Тоа е она што треба, браќа и сестри. Нема да должам. Уште еднаш, сосема на крај. Сакам да ве замолам од срце. Од утре да ги преплавиме улиците, да ги преплавиме портите и домовите на нашите соседи, на нашите блиски, роднини, колеги. Да го пренесеме сонот за Македонија, сонот за честита, искрена и принципиелна Македонија. Еден на друг да си бидеме потпора и заеднички да победиме на 21. април. Да сте ми живи и здрави. Да ни е жива и здрава Македонија. Да ни е живо и здраво ВМРО ДПМН. Ви благодарам од срце и се гледаме наскоро во победничко Кавадарци.